Министерот за здравство доктор Венко Филипче најави дека вакцините против сезонски грип не се потрошени и најави дека од денеска ќе има поголем број термини за вакцинација. Тоа што го видовме во изминатиот период е еден огромен интерес како што никогаш немало изминатите години. Ние имавме многу помалку вакцини и никогаш освен во првата недела што е вообичаено немаше ваков интерес. Во смисла на правење распоред се направи распоред да има една одредена временска дистанца меѓу времето на апликација на вакцини цените на граѓаните со цел да не се прават гужви во амбулантите, рече Филипче во гостување за национална телевизија. Од вчера практично се ограничени матичните лекари да не може секој еден да зафати поголем број термини во однос на другите матични лекари од таа регија и повеќе термини за вакцини. Министерот потенцираше дека количините за вакцинација се сосем доволни. Министерството за здравство за оваа сезона на грип набави 40.000 дози на 4 трипни вакцини против грип, наменета за бесплатно на вакцинација на ризичните групи. Во споредба со минатата сезона, за која што се набавија 28.000 дози на вакцини, оваа година за околу 40% се зголемија количините. Бесплатна вакцинација против сезонски грип се врши на 6 пункта на Здравствен дом Скопје, како и во здравствените домови, меѓу кои домот во градот Велес.